Градежни инженери, фармацевти, лекари, електроинженери е кадар кој веќе со месеци го нема на список во Агенцијата за вработување во Виница. А дефицитарни се и медицинските сестри, вели раководителот Орце Христовски. Лекарскиот дефицит не е проблем само за Виница, туку и за соседните општини, каде исто недостасуваат и сестри, и лекари, и фармацевти. Но за таа сметка имаме доволно економисти и правници кои чекаат работа и ги има најмногу. 21 лице со диплома за дипломиран економист, 10 лица се со правен факултет, како и неколку млади со дипломи за осигурување и шпедиција. На списокот на невработени има и магистри во областа на сообраќајот, правото и еден магистар за ликовно образование. Општина Виница 2016 година ја завршува со 1956 невработени лица, од кои 1200 се пасивни баратели, а како активни се водат само 745 лица. Меѓу оние кои редовно се пријавуваат во агенцијата, 295 се жени, со високо 67. Меѓу нив има и тројца активни магистри. Најголем дел од активните баратели се ниско квалификувана работна сила, со средно со 180, а со више образование 18. Инаку во Виница бројката на невработени и активни баратели дополнително се зголеми со отпуштањето од работа на 200 лица од зона Трико, од кои најголем дел веќе се пренасочија во останатите конфекции во градот, а еден добар процент работи во кочански Амфенол. Во Виница, сите поголеми компании имаат континуирано отворени огласи за работа, а во моментот најбарани се шивачи и кројачи, шофери, келнери и продавачи.